Да, здраво од Софија. Како што спомнавте во најавата, овие три дена, почнувајќи од вчера, овде во Софија се одржува веќе традиционалната 13-та македонска книжевна визита во Софија. Настаните се лоцирани во Македонскиот културно-информативен центар овде во Софија, каде што домаќин ни е доктор Сашо Насев. Вчера исто така имавме една убава книжевна вечер на која што се представуваше поезијата на професорот и поет Зоран Анчевски, а беседата ја одржа професор Владимир Мартиновски. Еве, во продолжение можеме да слушнеме дел од беседата на професор Мартиновски. Зоран Анчевски е универзитетски професор, тој е поет, есеист, еден од најпродуктивните литературни преведувачи во Македонија, препеувач на клучни поети, без кои е незамислива светската поезија, препеувач исто така и на најголемиот дел од македонските поети на англиски јазик, проучувач на литературата, многу внимателен теоретичар кој промислува едно од најклучните прашања на книжевноста во сите времиња и на современата книжевност, односот меѓу традицијата и иновацијата. Тоа е, можеби, едно од клучните прашања и на целата негова поезија. Настаните продолжуваат и вечерва, односно ќе има македонско-бугарска поетска вечер, на која што поезија ќе читаат македонски и бугарски поетеси и ќе учествуваат дваесетина поетеси од двете земји. Визитата завршува утре со посета на спомен куќата на Пејо Јаворов. Тоа е отприлика сѐ што можеме да го кажеме за оваа книжевна визита. Повеќе материјали, повеќе информации се разбира по завршувањето на настаните.